Сузана Блажевска од Центарот за убавина Афродита Ес ќе ни открие повеќе детали за третманот кој што определивме денес да им го презентираме на нашите гледачи за отстранување на целулитот, нешто што е навистина битно и важно за летниот период, посебно за припадничките на понежниот пол, кои што сакаат да изгледаат, нели, совршено на плажа. 90% од женската популација се мачи со овој проблем, проблем целулит. Целулитот е проблем кој треба да се третира во текот на целата година, но кога ќе дојдат летните периоди, всушност тогаш сме најмногу оптеретени и тогаш посетеноста во салоните е најголема. Еве, ние сега на вашите гледачи може да им понудиме најновата метода за отстранување на целулит, што дава навистина прекрасни резултати. Можам да кажам, од сѐ што сме работеле досега во нашиот центар за убавина Афродита Ес, а тоа е 20-годишно искуство, значи долг период на работа и борба против целулитот, можам да кажам дека овој апарат заслужува за внимание, затоа што може да го реши проблемот со целулитот и тоа сите фази. Значи, дали се работи за прва фаза, втора фаза или трета фаза на целулит, се определува јачината, интензитетот на работењето на апаратот и се доаѓа токму во местото каде што го определуваме и лоцираме. Делува на истото место и дава прекрасни резултати. Значи, станува збор за акустична радијална шок терапија. Тоа е апарат кој работи, во самиот апарат има вградено ултразвук и дава вибрации многу јаки, значи работи на ниска фреквенција, а со висока енергија и со определен апликатор оди точно во длабочината каде што треба да се третира целулитот и успешно се справува со него. Покрај разбивањето на целулитот, делува и во затегнување на кожата, значи ствара продукција на нов колаген и еластин, а тоа е секако причина целулитот повеќе да се гледа. Многу пати, нели, кога ги гледаме региите каде што имаме целулит, кога ќе облечеме кула копка, веќе го снемува, кога ќе се соблечеме, тој излегува, значи покрај што е излезено целулитот, тука е настаната една дегенеративна промена на размена на течности и бидејќи одсечен е мостот на пренос на крвоток, на микроциркулација, настанува депонирање на токсини и вода и тој станува, значи, од една фаза во друга сѐ полош доколку не се третира. Целулитот знаеме дека настанува поради стресот, можда поради стресот се добива и некој хормонален дисбаланс и кога се во прашање хормоните, секако тука треба, значи, под надзор на доктор да се среди тераписки и проблемот, но естетскиот проблем со овој апарат навистина успешно се отстранува. Покрај целулитот, значи, овој апарат третира и стрии на кожа. Исто и тоа е голем проблем кој ќе настане, значи, стрија, тоа е како белек во кожа. Настанува кинење на тие врзни ткива што ја спојуваат кожата и што и да правиме, дали тоа абразија или ласерски третмани, никогаш не можеме да дојдеме во таа длабочина каде што може кожата повторно да се спои. Овој апарат успешно го совладува и тоа, значи имаме програма за стрии и што е најдобро, може да се работи на сите делови на тело. Значи може да се работи дури на подбредок за тегнување, може да се работи оној дел тука што многу пати се жалат и кога се слаби, нели, доаѓа до опуштање на кожата да се затегне и на секој дел од телото кај што има стрии. Покрај, значи, стрии и локализираните масти кои се наоѓаат попериферно на кожата, исто ги третира овој апарат. Значи, третираната регија се ослободува од мастите, се ослободува од стриите и кожата се затегнува. И добиваме една многу убава слика, направена после 10 до 12 третмани. Се определува колкав е проблемот што го третираме на регијата, се става определена, значи, енергија со која треба и се определува определен број на шокови. И се прават преку еден ден третман, кога се работи за појава на прв стадиум на целулит со 10 третмани, значи за три недели веќе целулитот го снемува. Кога се работи за поголема фаза на целулит, тогаш се потребни од 12 до 14 доаѓања, значи посети три пати неделно, а кога се работи за стрии, потребно е од 14 до 16 третмани да се направат. Овој апарат има примена, бидејќи е медицински, и има примена и во физикалната терапија, успешно, значи, со други апликатори и програма за физикална терапија, успешно се справува со болките во грбот, потоа воспалени мускули, болки во зглобовите, а најпознат е по решавање на проблемот на калцификати, народно кажано шилци. Значи, може да се работи во меки ткива, да, во зглобовите на петите, на колената, на рамениците и е многу удобен како третман, значи не е болен, а веднаш после првиот третман се чувствува релаксирање, значи болката ја снемува, така да и во естетиката веднаш после два-три третмани видно имаме резултат со кој што клиентите, нели, добиваат и желба да си ги завршат третманите и навистина за многу краток временски период да се справат со проблем кој навистина е тешко да се справиме.